ВМРО-ДПМНЕ низ партиски прес денеска на јавноста изнесуваат нови факти за бизнисите на бившиот партиски лидер на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев. Од социјалдемократите прашуваат зошто партијата на власт прави дефокус и дека е време да го сменат календарот, бидејќи сега не е 2016-та, туку веќе 2026 година. По сведоштвото од страна на Томе Аврамски, поранешен соработник на Зоран Заев, дека во Дубаи Заев гради 42 катница, а дополнително со Филипче имаат станови во друг објект, од СДС молк на темата и крици на беспомошност. Иако Филипче призна дека златната виза е последица на работен ангажман во некаква си болница во Дубаи и вети дека тоа ќе го докаже, јавноста не виде никакви документи. Дали златната виза на Венко во Дубаи е резултат на тоа што Венко Филипче е бизнис партнер на Заев во градење на згради? ВМРО авантуристичка не може или можеби не сака да свати дека Зоран Заев не е политички активен веќе 5, нагласуваме, 5 години. Ако треба да дојдеме и да им го нацртаме тоа, тука сме. Затоа не разбираме или премногу добро разбираме зошто упорно и се обраќаат на СДСМ со прашања за слободен граѓанин на Македонија, Зоран Заев. За неколку дена влегуваме во 2026 година. Ако на ѕидот сѐ уште ви стои стар календар од 2016 година, време е да го смените. Стои во одговорот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.